Се работи за возрастни лица на 68 и 74 годишна возраст. Едното лице е хоспитализирано, другото се лекува во домашни услови. Независни, не се поврзани, независни се еден од друг. Еден од друг, меѓутоа, случаите се, лицата се од село Грушино. Така што сега, комплетната бројка изнесува 14 случаи, од кои што 8 се од село Грушино, 6 се од село Рачиново. Заради, токму заради тој факт дека новите два случаи се од село Грушино, службата за ДДД при Центарот за јавно здравје Скопје во петокот, значи тоа беше 24 април, направи комплетна дератизација на некаде околу 150 куќи во село Грушино, скоро цело село. Дератизацијата се правеше во дворовите, во подрумите, во шталите, во полските нужници.